ден, ви благодарам на вашето присуство. Денеска, како резултат на успешно продолжување на соработката која има Г7 Македонија со Стопанската комора на Македонија, во насока на информирање на текстилните компании, се организира еднодневен едукативен семинар во комората, кој има за цел информирање на компаниите за потребата од воведување на Г7 стандардите во насока на зголемување на конкурентноста на текстилната индустрија во земјава. Прашањето за конкурентноста е прашање на кое што ние како комора посветуваме посебно внимание, особено во последните 2 години. Знаете дека од 2015 година ја прогласивме за година на конкурентноста и сметаме дека градењето на повисока конкурентност на самите компании е главен основ за натамошен нивен раст и развој, на зголемување на нивните извозни активности. Несомнено е дека текстилната индустрија, како една од главните преработувачки индустрии во земјава, има соодветно учество во создавањето на бруто домашниот производ, високата апсорбција на работна сила, како и спроведувањето на извозните активности. Тоа го покажуваат и последните статистички податоци. Имено во првите 8 месеци од оваа година, текстилните компании оствариле извоз на производи во вредност од приближно 400 милиони американски долари, што представува некаде околу 12,7% од вкупниот извоз кој го реализираме од нашата земја. Ваквиот тип на едукативни настани кои имаат за цел, да ги информираат компаниите за потребата од стекнување на нови техники, воведување на нови технологии, од потребата на воведување на стандарди, имаат за цел пред се да унапредат ефикасноста во работењето на самите компании, да дојде до намалување на трошоците во компаниите, а се во крајна линија зголемување на продажбата на нивните производи, а со самото тоа и раст на извозот. Согласно нашите коморски анализи и согледувања, знаеме дека македонските текстилни компании се интересни за странските партнери, не само поради близината на европскиот пазар, туку и поради производството на мали серии со висок квалитет и солидни цени. Но она што исто така го знаеме е дека пред текстилната индустрија се поставуваат и нови предизвици, односно потребата да од лон производство постепено компаниите придат во создавање на производи со сопствен бренд. Несомнено, тоа е нешто на што треба дополнително да се работи, да се направат и дополнителни мерки, не само и од страна на компаниите, туку и од страна на државата, бидејќи, согласно и последните податоци, некаде 90 до 93% од извозот кој го создаваат компаниите во текстилната индустрија отпаѓа на лон производството. Овој модел постепено, за да се зголемува интересот кај странските компании, за соработка со нашите компании, овој модел постепено ќе треба да се менува. First of all, thank you very much to GS1 Macedonia for inviting me to Skopje, to this event. Also, thanks a lot for to the Economic Chamber of Commerce for organizing all this at the location here. Thank you so much. I'm really excited that there are also so many companies that are joining today. Сладжана, благодарам за убавото представување. Исто така сакам да се заблагодарам на GS1 Македонија, како и на Стопанската комора на Македонија што го организира овој настан, а исто така би сакал да им се заблагодарам и на компаниите што денеска ни се приклучуваат на овој настан. The goal today is to show to Macedonian textile manufacturers, textile brands and retailers how GS1 standards can help solving the complex supply chains in apparel. Целта денеска е да им се покаже на македонските текстилни производители, исто така учесниците во малопродажбата на текстилни производи во Македонија, како GS1, односно GS1, може да помогне во комплексниот систем на синџир на набавки.
The entire textile and apparel industry is facing challenges at the moment. We have to get faster, we have to get better, we have to get more transparent, and we also have to be very efficient because consumers still are difficult and have problems with paying high prices for their products. So we have to be better in the future. Целата текстилна индустрија денеска се соочува со големи предизвици и со еден многу комплексен систем, затоа што треба да бидеме побрзи, треба да бидеме подобри, треба да бидеме поефикасни, а исто така треба да им овозможиме и на нашите потрошувачи да можат да ги платат високите цени кои што допрева следуваат во иднина. In the seminar today we will talk about how innovations in retail, how innovations in supply chain activities affect the textile manufacturers and what we can do to be professional and be successful and be probably better than others and successful in the market and exporting to European countries or Germany. Семинарот денеска треба да ни покаже како иновациите во цинџирот на набавки, како иновациите во побрзото обезбедување на производите од текстилната индустрија ќе ни помогне да станеме поконкурентни и подобро да ги обезбедуваме производите во ваквиот цинџир на набавки. So we talk a lot about best practices today, and I will also show from our experience with brands in Europe, with brands in the United States, with brands all over the world, how they deal with all these new topics, with supply chain topics, with omni-channel topics, and I will point out today what GS1 and especially GS1 Macedonia can do for Macedonian textile industry to support and help them with their challenges. Денеска на семинарот ќе зборуваме за тоа како брендовите и како малопродажните компании можат да бидат подобри во цинџирот на набавки. Ќе ги собереме искуствата и добрите практики од Европа и од Соединетите Американски држави за да им помогнеме како да станат подобри, поефикасни и подобро да одговорат на потребите на своите клиенти. Once again, thank you so much. It's a pleasure to be here in Skopje in Macedonia. Thank you. Уште еднаш ви благодарам. Многу задоволство ми е што сум овде во Скопје во Македонија. Благодарам. Could you give us a global assessment of the situation of textile industry globally? What is the situation of the textile industry in the world? Yeah, so in the past 10 to 20 years, brands and retailers, they have been concentrating on efficiencies between brand and retail. Во последните 10 до 20 години брендовите и малопродажните компании се концентрираат на ефикасноста помеѓу брендот и малопродажбата. But now new topics are coming up. One topic, for example, is traceability. Но сега се појавуваат нови теми на сцената. Една од нив е, например, како да се влезе во трага на производите што се продаваат. This means that consumers or governments or even brands, they want to understand where do my products come from? Have they been manufactured fair? Did we pay fair wages? What about sustainability? Тоа значи дека потрошувачите, државите, владите, односно и брендовите сакаат да знаат од каде доаѓа нивниот производ, каде е произведен, кој е производителот и дали за тој производ била платена правична цена и плата. И дали е одржливо сето тоа. And to be able to demonstrate that, every party in the supply chain, so component manufacturers for fabrics, for buttons, for zippers, garment manufacturers, but also brands and retailers, they all need to come together and they all need to engage with each other, exchange information in an accurate and efficient way. Затоа сите елементи во цинџирот на набавки и на добавувачи треба да се состанат заедно и да разменат информации. Тоа се, например, производителите на материјали, на текстилни платна материјали, потоа копчиња, патенти и така натаму, потоа производителите на готови производи, на конфекцијски производи, сите тие треба да се здружат и да разменат информации за тоа како функционира целиот систем.
Дали въведувањето на тој систем е трошок за македонските фирми и дали се расположени да трошат? Does this mean additional cost for Macedonian companies to introduce this system, and are they able to spend such costs? Well, it's always difficult at this point talking about the cost without knowing at what level the companies are working at the moment. Секогаш е тешко да се зборува за трошоците на одредено ниво без да се знае на кој степен се наоѓаат фирмите во даден момент. But I can assure you that the cost compared to what you can achieve and how you can improve is very reasonable. Но ве уверувам дека трошоците во однос на тоа што можете да постигнете и што ќе биде вашата придобивка се многу разумни. Usually we do not talk about things like you have to buy a new software or you have to buy a new system. Обично не зборуваме за тоа дека треба да купите нов софтвер или нов систем. Adopting GS1 standards is a lot about changing your business processes, being more professional and more efficient. Всушност, усвојувањето на стандардите GS1 значи дека ги менувате своите системи како ви организирана фирмата и системот за да бидете по-професионални и по-ефикасни.